Почитувани граѓани, почитувани новинари. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, продолжува со реализација на мерките што обезбедуваат подобар живот и повеќе пари за граѓаните. Платите продолжуваат да растат. Со исплатата на јунската плата, стручниот кадар во детските градинки доби зголемување во просек од 16 проценти, што е околу 3000 денари во нето износ по вработен. Тоа значи дека над 3100 лица вработени во детските градинки, односно воспитувачи, негуватели, стручни соработници, педагог, психолог, логопед, дефектолог и други, за вршење на работи поврзани со дејноста згрижување и воспитување на деца од предучилишна возраст, добиваат значително повисоки плати. Истовремено, поголеми плати добива и помошно-техничкиот персонал во градинките, покачување што е усогласено со колективниот договор. Со планираното покачување од 5 проценти во септември годинава, вработените од детската заштита ќе добијат уште едно зголемување, со што вкупното покачување на платите ќе биде за 21 процент, што е најголемо досега. Во изминативе две години спроведовме низа мерки што ќе ја унапредат детската и социјалната заштита. За само две години отворени се 24 нови детски градинки, а обезбедени се 1400 согласности за вработување во градинките. Како одговорна партија продолжуваме да вложуваме во подобрување на условите за работа во детската заштита и реализација на мерки за унапредување на раниот детски развој, кој што е клучен за понатамошниот развој за секое дете. Ви благодарам. Повелете прашања.